Имам исто така учествувано на македонски олимпијади, на кои имам освојувано бронзени и сребрени медали, како и на интернационални натпревари, вклучително европски олимпијади и балкански олимпијади, на кои исто така имам пофалници бронзени медали. На Македонска јуниорска олимпијада два пати извадив златен медал. Првите награди на националните натпревари. Имам сребрени и бронзени медали и пофалници. Во математика, програмирање, музика и спорт. Бронзен медал. Бронзен медал на Сребрен медал. Бронзен медал претходната и оваа година на информатичката олимпијада. Гледаме групиве да бидат, нели, поконцизни, баш да бидат за математичари и за информатичари, за да може да им се обрне повеќе внимание и да се работи понатака со децава, бидејќи поголем дел од нашиве деца присуствуваат на натпревари, математика, физика, хемија, по олимпијади, математички олимпијади, женски математички олимпијади, така што фокусот пред се е на тоа. Не им е предизвик веќе воопшто нашево образование. Сега тие ако имаат критериуми да се запишаат во средно училиште, за факултет да се запишаат, немаат никакви ни приемни тестови, ни ништо, ме разбирате, немаат предизвик. Тие деца се што буквално им требаат постојано предизвици, бидејќи од тоа учат, тоа ги тера понатака, тоа на некој начин им е инспирација, кое што мислам дека кај нас е најголем проблем.